Удари други боли. Затоа што овој на патот не е забранен. Удари на патот тоа беше единствено. Да би се заштитио и решио проблем. Не правиш проблем и заштитио си борца. Ако улазиш у проблем, не си заштитио борца. Thank you.
after breaking it down, it's no. After the tournament.